почитувани гледачи, добар ден. Вие сте со емисијата Очи во очи на телевизија 24. Ја стартуваме новата работна недела, а веќе се наговестуваат многу нови интересни теми и случувања во државата, кои што ние секако доследно ќе ги проследиме и со вас. Па предлагам да почнеме со оваа понеделничка тема. Владата донесе одлука за изградба на интерконектор за газ и две гасно-водородни централи кои би го трансформирале производството на струја во државата. Интерконекторот ќе не поврзе со Грција и нема да зависиме само од рускиот газ кој моментално ни доаѓа од Бугарија, а дополнително со гасно-водородните централи струјата во Македонија би била најмалку двојно пониска. Но повторно истото прашање, дали да се бараат стратешки партнери или капиталните проекти да ги гради државата, но тогаш со кои пари? Дали ќе имаме чебренско сценарио и со овие проекти? Предлагам веднаш да го вклучиме првиот гледач во емисијата. Дали имаме гледач на линија? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Росија, кој не клипа, да, сега пред избори, да, ќе тражат они да уште може да украдат уште малку. Јас се извинувам од режија, ако може малку погласно да ми пуштат во студио. Па да, не, сега пред избори да може уште малку да украдат нешто ќе прават со некои. Сега ли се прави пред избори? Дали се слушам? Се слушаме, да. Па така, сега пред избори. Јас сам од центар на тој часка таму и сакам да порачам на тој. Мој пријател таму тој. Тој служител на ДЦ-то е таму. Тој брани средство е добро во Македонија. Више повеќе не се јаја да не прави тие циркуси тука со луѓето. Добро се е било во Македонија, кому е добро и си седи дома да не отвара телефони повеќе тој. Тој център на частка тој. ВЦ Мајсон. Тој се прави тука, продаде на душе тука на СДС и на ДУИ таму. Јак Суршняк, откачил се од Мацика, земјал ВЦ да шите Мајсон. Од мене толку и пријател. Реже, ако може погласно само да пуштите, бидејќи на вистина не ги слушам гледачите. Добар ден. Ало, добар ден, слушател, го поддржувам. Пред избори што прават? Ва банда секојаш кона в нас се пред избори лажа. 7 години и ништо. Пушта шо ви тоа на народа, например, програма. И струјата продаје бизнес, економијата уништија, предатство завршија, а не стани договори. Се, црнило вър црнило. Цените ја качија, на се, данаците ја качија, инвестиции нема, сиромашите уведеа, демократија нема, режими, диктатури, се лошо. И се ќе направим, што ќе прават за си земјата во историјата, како преданици, како уништувачи на Македонија? Со тие судство од 91-ва судство, 600 суди се поставени таму, се бранат срамата, гробата на својот народ, го затвора штета и прават на својот народ. Се што е штета прават, се. Не видено. Премени зашто не прифатаја и независни суди? Порај, зашто не прифатаја и имота на судиите? Не сака. Зашто на влада не се оставија со опозиција, да има 100 пратеник од опозицијата заедно? За народа? Не. Значи, без дуја влада и тоа не го прифатија. Каде централа на Ковачевски на жена му? На централата на 18 години сину на Заев? Каде се? Каде? Ништо. Режија, дали тајмерот ни работи? Јас се извинувам до гледачот, но мислам дека ќе треба да испочитуваме таа временска рамка. Дали се само предизборни ветувања или не е интересно прашање, а друго интересно прашање е да во кои услови ми е овие проекти може да ги изградиме, дали воопшто можеме да изградиме водородни централи во сегашната економска ситуација. Некои експерти предупредуваат дека сега за сега тоа е невозможна мисија, но изградбата на гасни централи би можел да стартува веднаш. Сепак, проект за гасни централи имаше уште во 2016 година, но не се реализира. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, ако сум на линија. Вие сте на линија, повелете. Благодарам. А тоа е било благодет гасни централи да имаме, но за да имаме гасни централи, прво треба да ги искористиме, постројки ако нема да ги изградиме, ако ги има, да се приклучиме. Но ние немаме гасоводен систем до тие централи, каде што по закон треба ние да ги исклучиме веќе, бидејќи
тие се на тврди горива, односно на чумур и мазот, и треба ни да ги исклучиме затоа што загадуваат. Која би тоа би било многу добро. Меѓутоа, побргу, полесно, поедноставно би било да се продолжи. Кој ќе гради, нека гради. Чебрен, Галиште, Орлово, как се викаше, Гнездо или как се викаше. Најефтина струја добиваме преку хидроцентралите. Тоа да се форсира, но овдека имаше, значи, голема заложба на одреден број електроинженери, Атанаско, Димитровски и останати, кои што, значи, бара пошто пото да се исклучи грскиот инвеститор, да ние го градим. Еве, нека се пријават, нека почнат да градат, нека најдат програма, како ќе се гради, со кој средства ќе се гради, која ќе биде добивката, која ќе биде загубата. Значи, еве, ние сега веќе се на потести и нека почнат да градат. Меѓутоа, ние како народ македонски сме само да критикуваме, нешто да не биде. Кога ќе ни се даде можност да нешто да го направиме, одма, значи, се тргаме, ги нема сега да дискутира господата, кој што петни жили се трудеа само да не биде Чебрен. А Чебрен ќе ни донесе ше не идеја 400 мегавати струја. И тоа е сега, ќе било, значи, тиквеш да било дадено, не знам што таму. Па секогаш некој мора да изгуби, некој да добие, но овдека добива македонскиот народ, ќе има струја постојано, не мора да биде зависен од дувот од некаде. Благодарам за вашето јавување. Ве гледачот зборуваше за придобивките од вакви проекти, кои што секако се многубројни, еден од нив е и решавање на проблемот со загадувањето. Едната гасна централа би била во Битола, другата во Скопје, тие би биле со 200 до 250 мегавати, мора да бидат когенеративни, односно покрај електрична енергија да произведуваат и топлинска енергија. Битола би се топлифицирала многу брзо, ќе се заменат централите кои се на јаглен и така нели ќе се намали и загадувањето на воздухот. Повеќе за придобивките може би ќе слушнеме и од нашиот следен гледач. Добар ден. Повелете, вие сте во програм. Добар ден. Сето е тоа добро што се кажува на хартија. Меѓутоа не можам да го разберам претходниот. Како бре да му се даде на грците 70 години некој да те користи? Како бре да ја уништиме тиквеш? Јас не знам за како можат да се јавуваат за такви работи. Па да, ако треба денар по денар, ќе собираме, ќе се направиме сами, ако треба. Второто што го кажувате, кој газ, кој црни камења. Јавно кажувам дека 77% од гасо го произведува Русија и манипулира со гасо. Кој нас ќе ни дај газ? Од кај ќе го најди Грција? Веле, од Бугарија ќе дојди? Па не дојде. Се копаше горе, се инсталираше на водно. Шо од сето тоа? Еве се од Битола, пошто се од Битола. Еве, сега пругата се руши, ќе се поставило парно. Како иди гласање, секоја година, секоја година Битола добива парно грејење. Ајте ве, молам, доисле неколку цетки во Битола и го гледаме. Со што ќе го прато? Рудникот Суводол нема појќе. Ја гледа дека 200 камиони два пати се обраќаат до Албанија и Грција и носат со камиони за да работат електраните. Туѓото е туѓо. Не може да биде. Зошто некој не инвестира во живојно да го отвори? Кај што имаме, јас работев 32 години, ми борек. Зошто не инвестираме во живојно? Каде што имаме наше нешто. А ние со купено. Купено е дупено. Јас може не сум толку стручен, ама знам да размислувам. Значи, секое гласање Битола ќе добие парно. Ени цетките покрај пругата, затворене пато, ќе добијаме парно. Благодарам за вашето јавување. Еве, уште еден гледач смета дека тоа е само предизборно ветување, но и поставивте интересно прашање. Чекаме повеќе одговор од политичарите, бидејќи како што и тие кажуваат, се уште ги чекаат и тие студиите од експертите за како да се развива проектот. Па така што ќе останеме
Под будното око ќе доследиме оваа тема како што се развива и може би наскоро ќе имаме и повеќе детали кои што ќе можеме да ги споделиме и со вас. До 1 февруари е рокот за пријава на заинтересираните страни за изградба на интерконекторот со Република Грција. Министерот вели дека имало многу заинтересирани компании. Изградбата би почнала околу март и е предвидено во рок не повеќе од 18 месеци ние да имаме целосно нова гасоводна мрежа во функција. Но сепак, еве, повторно, можно ли е тоа во македонски услови? Еден автопат Кичев во Охрид толку чекаме, а не па целосно нова гасоводна мрежа. Како што, еве, веќе гледачите напомина, чекаме избори, па може би после изборите ќе се сменат и приоритетите. Колку сметате дека е реалистична ваквата временска рамка и какви компании очекувате да се пријават? Добар ден за следниот гледач. Добар ден, Афродита, поздрав до тебе. Поздрав и до вас. Е, како електроинженер да кажам дека во вие 7 години најдоброто што се случи на Македонија што пропадна тендерот за Чебрен. Значи, после 70 години да биде наш, а во меѓувреме да плаќаме струја како да е странска компанија, мислам дека не вреди. И од други аспекти имам зборувано, дека Чебрен 20 години ние да го градиме, пак 40 години ќе биде наш следните, а нема да чекаме 60 години. И оваа влада, како што даде додатка на името Северна, треба да си додаде и на своето име влада ке. Све до сега што има кажано е ке. Што праја 7 години? Сега им текна и заеб даде за Александрополус 220 милиони евра за газификација таму, за нивна централа. Што има од тие 220 милиони? Што имаме ние? Ништо немаме. И како тоа американска компанија кажа дека ќе ги гради централиве? Тоа е све супер, одлично е, треба таков проект. Ама не може како Чебрен што беше 3 милиони евра мегаватот, а сега у свет се гради за 1.600.000. По која цена ќе се градат овие? Знае ли некој? Колку време ќе бидат наши? Со наши пари ќе се прати или со странски пари? Дали и со 60 години ќе бидат централите туѓи или ќе бидат наши? Ако ги градат странски компании, од каде ни е пари? Кога нели немаме пари? Значи, ова е само предизборна кампања. Овие кажа дека автопатот од јануар ќе го возиме, нели Ковачевски рече, од јануар ќе се вози. Во Чварски го задолжи. Нема врска, вие не можат една уличка во населба да направат, а не е ваква работа. Благодарам и поздрав. Ви благодарам и на вас за тоа што се вклучивте во емисијата, споделивте интересен став. Како и со проектот Чебрен, така и со овие, потенцијалот што тие го имаат, на вистина ни е потребен, особено тоа што до 2030-та централите на Јаглен треба да бидат целосно заменети со обновливи извори на енергија и газ. Ова е според договорот и планот на Европската Унија. Но во моментот, еве, инвестициите што ги имаме од областта на обновливи извори на енергија се сите од приватен инвеститор, па и струјата ни е скапа. Па, еве, како да го добиеме? Да го добиеме позитивното од овие енергетски проекти, но сепак да не ги оставиме нашите ресурси во рацете на некој други. А што правиме со планот на Европската Унија? Еве, 2030 година не е толку далеко. Дали ќе успееме да ги замениме централите на Јаглен? Како ќе инвестираме повеќе во обновливи извори на енергија? И што би се случило доколку го одложиме тој рок да биде после 2030? Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Поведете. Па видете вака сега, ако ги тргнеме сите овие професориве што имаат, што се советници по енергетика, и ако почнеме сами да размислуваме, ја ви гарантирам дека ќе ги направиме тие работи. Но се додека имаме луѓе што имаат личен интерес во бизнисот со струјата, нема да направиме ништо. Еве, пример, како сега што го боксузира Чебрен. Чебрен нема да се направи никогаш. Нема ни ние да го направиме, ни странците да го направат. Знаете зашто? Затоа што е тоа судир на два проекта. Германски и да не кажам грчки. Зашто да биде 196 метра висока браната, требало да биде 130 метра браната висока. Тоа работа, како да влезе кој гасот од Александрополис, што треба да доаѓа, ако не го направиме тој интерконектор таму кај Богородица. А не е точно дека гасоводите, главните цепки не се поставени во државата.
Па зашто се каравне ние на водно дали да помине гасовод или цепка или не? Меѓутоа проблемот е што не ги следиме движењето во државата во оваа работа. Ја колку што знам гасоводот е пробиен до Битола. Едниот крак, а вториот крак е веќе фатен ваму и до Гостиваре отиден. Што значи дека треба да продолжи до Кичево до Тецослони. Ние нема да ги направиме. Меѓутоа знаете што? Ќе помине времето, а бугарите ќе ја направат Козлодуј, уште едниот реактор ќе го направат. Грците ќе го направат Александрополис гасната централа и ние после може да правиме. Ама знаете зашто може да правиме? Па затоа што нека има интерес никој од нас веќе да купува струја. Ако направат ја бугарите Козлодуј уште еден два реактора како што веќе прават, атомската енергија е помногу поевтина од гасната и од водената. Е тогаш можеме да си се пазариме кој повеќе ќе направи, кој ќе направи. Дали ме разбирате што сакам да кажам? Само да дадеме на шансата на бугарите нека го направат што побрзо Козлодуј. И после има да правиме ние да градиме. И грците нека направат гасната централа во Александрополис. Ке купуваме ние струја, не се секирајте полека. Ама се додека имаме вакви случаи кои се инато заради лишиот. Благодарам за вашиот критички став што го споделивте со нас. Еве термоцентралата Неготино се планира да се конвертира во гасна и водородна централа, но тука треба да се изгради нова, зашто според министерот Бектеши би морале да се вклучат нашите соседи од Грција. Услови за тоа имаме, ги имаме котлите, железничка, на пола пат, гледано од Скопје е до Грција, само требале да се доизградат уште десетина километри од гасоводот и да се донесе овој енергенсно. Сепак, според министерот, мора да бидат вклучени и нашите јужни соседи. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Повелете. И убав ден. Убав ден и на вас. Ви благодарам. Повелете, па убаво, вака, па убаво министерот кажува, така овие две гидро, мислам не е термоцентрали, се извинувам, во Неготино и во Битола, не се спроведат и не се ремонтираат и не се преработат во гасоводни. Што ќе правиме понатаму ние? Еве, Чебрен промашено е. Не можеме. Не се согласуваат газните од опозицијата, водата ќе ни ја земеле за се и готово. Е, сега и ова не треба да го гасиме. Еве, јас и ова нема да, да не го направиме ни во Неготино, ни во Битола. Еве, јас како инженер, како и предходните од опозицијата, им предлагам еден друг предлог, ќе имам, ама сериозно го говорам. Кога ќе дојдеме без струја да бидеме, на сите споменици во Скопје 2014 ветерњаци ќе ставиме. На врбите, на топорите, на спомениците. И така ќе произведуваме ние струја. Затоа што вложиме и тамо 1 милијарда. Абре се, разбудите се, оставете ги тие партии кои што цела држава ни ја растурија. Тоа е единствен спас и гасоводот да се донесе преку Грција и да се спроведе во Битола и во Неготино. Тоа е спас за Македонија. Зашто што од утре натака ние ќе останеме со свечи и со газени лампи. Затоа што ние сме такви покварени, партиски определени луѓе и злом мислиме на државата. А не добро. Ништо на нив не им стигна. Еве, ќе се вратат за неколку години, ќе им ги изброиме, па ќе видиме што ќе постигнат тие. Видовме што постигнаа за овие 32 години. Благодарам за вашето јавување, навистина интересно. А и така е со моменталните цени на струја, може би секој индивидуално ќе треба да бара чаре за понатаму. Добар ден за наредниот гледач. Добро вечер. Повелете. Поздрав господине Афродита, поздрав до гледачите на вашата телевизија. И благодариме. Изградба на тоа што се мисли, што се планира, тоа е одлична работа. Господинот пред мене кажа добро, тој бил инженер, јас не сум, јас сум повеќе по природните науки изучував, планети вамо таму, тоа не беше толку битно, нитоа не се разбирам од ова, нитоа термоцентралите да се премаат, да се пренасочат во газ, тоа ќе биде одлично, нема загадување, нема и подобро производство ќе има. Така да
вие одма на почетокот на тема што сте поставиле, имате дилема дали ова ќе се случи и одма ќе сте пишале дали чебренско сценарио. Значи, не верувате во тоа што се, што го напишале пред тоа, што сте го прочитале. Мислам, сите така веле од опозицијата, мислам дека тоа е така, само напишано и предизборно. Мислам дека тоа не треба така се... Макар да е Чебрен, знаеш от кога е. Но Чебрен, вие не мислите дека постои опасност да се повтори тоа сценарио? Па, може да повтори, да е тоа опасност. Не се е направило, нема средства, но може да има да се повтори. Меѓутоа, Чебрен, ја от кога го знам, постои Чебренско сценарио. Чебрен е му се 65 или 70 година, кога е тоа беше, за Чебрен се зборуваше да се прави хидроцентрала на Чебрен. И сега Грциве гледаш, одбија Грциве и нашиве, меѓутоа Грциве нема банкарска гаранција, не може банката не им даде милиарди таму колку требаше евра за да почнат да работат, за да скучат договор со со нашата држава. Така да и тоа цена, и тоа е тешко изводливо, е Чебрен да се направи како што... А не ли е тоа опасност по енергетската безбедност на државата, да немаме доволно струја или да плаќаме прескапа струја? Па добро, многу држави користат од други држави. Срцуе, ако немаме, сите не можеме да обезбедиме, господа. Добро, еве, толку да завршам, поздрав и секојто. Благодарам за јавувањето. Сепак, со овие проекти се навестува дека цената на струјата би била двојно поевтина. Тоа за македонски стандарти не е нешто од тривиално значење. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Иван Андреевски на телефон. Добра си сега, добра замена си за овие два. Јас сум секојаш против, јас сум телевизијски новинар. Против вакви емисии се создава една редакција и све истите па истите. Меѓутоа да се држиме на темава, штом се јавам, значи нешто сакам да кажам. Повелете, ве слушам. Имаше 23-та што говореа страшно. 65-та е Чебрен. Имаше и на Црна река кај Бучин, уште една централа. Имаше многу проекти големи, меѓутоа, во тоа време, рек која почна 70-те година се гради, огромен со 300 мегавати со овај, он ги замени тие планови. Меѓутоа, најскопа енергија е она што е нема. Македонија мора да свати. Да, зошто Грците, ако Грците го имаа Вардар толку километри колку ние што го имаме, биете уверен дека 10 хидроцентрали ќе направеа. Нема, одма е тука, Гергелија нема место, нема простор, а Грција живе од Слонско поле. Значи, нема играчки со енергија. Било кое влажување, пошто сме ние, се е опен. Еве, и распродадовне на јувајте фабрики, на улице да ги оставиме државник, после Киро не добиме некој нормален, све се сумливи природа. И трето, што е најбитно, оставете ги партиите, то се собирна луѓе кои прво сака со своите апетите да се задоволат, после ако остане за народот. Мислете за своја глава. Не се играјте играч. Благодариме за вашето јавување. Добар ден за следниот гледач. Здраво. Повелете. Па види, како што се направи пија за Бугарија, како што без пијалента ќе да направи пија за Албанија, там кај беше врскава, како што ќе се доврши пија толку ткича, от така и ова ќе се направи тога. А обещање лудом радовање ви кажат. Ништо поеќе. Ако се сакаше да се гради, ама не ако се сакаше. Види, тука ултиматум некој постава. Јас се сеќам кога овој од Муртино беше премиер, а дојде на американец како некој генерал. Устав мирно ги држеше таму тие сите со околу него, им рече Александрополос, да дадете пола милиарда евра да се прави гасната централа. Значи, све е директива, налог од газата. А видовме дека имаме и под газа или под изведувач, тој е нашиот јужен непријател, затоа што гледате само со личните карти, посушиве со ова, да се праша нашиот јужен душман, а тој јужен душман...
Я би замолила малку погласно и појасно да зборувате, бидејќи може би имаме некои технички проблеми, но не се слушате доволно. Се коригиравме, подобри сме? Мислам дека да. Да, да. Е па јужниот непријател е газдал дека. Чи дојде тоа една година или пред година, 26, Мицотаки со сред Скопје, и ги ставаше устав мирно овие наши. И ова со Чебрен, изгледа ми нешто... Нешто не му се допаѓале математиките, инако ќе го направи, не, немаше да го направат, него ќе го земе како проект и ќе си стоеше така некади во некоја фиока. Овека газуваат сите, само не македонецот порот. Така да од ова нема ништо, може ако почнат да прават нешто, само пари да исперат да земат пари, ништо. Благодарам за вашето јавување, се извинувам за пречките кои што настануваат со звукот. Министерот Бектеши вели дека ова ќе биде инвестиција од страна на ЕСМ преку модел на јавно-приватно партнерство, каде би се вклучили и приватни партнери кои имаат искуство и технологија за да може да се конвертира во водородна централа, овие нели претходно споменатите. А што за вас еве значи ваков вид на модел, односно преку овој модел да се финансираат овие проекти? Има секако критики за овој модел, но еве би сакале да слушнеме лично од вас, граѓаните, како вие го перцепирате овој модел за финансирање и потоа секако и собственост врз овие проекти. Добар ден. Добар ден и поздрав до вас. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Мислам дека се слушаме, да. А видите, во врска со Чебрен, ако нешто паметно во оваа наша Македонија се случува, тоа е размислувањето да Чебрен се изгради од македонски раце и финанси. Македонија мора да изгради, да ги засука ракавите и по секоја цена да е изгради хидроцентралата Чебре. Таа нема да биде само извор за електрична струја. Таа ќе биде рбето на констелацијата на македонската држава. Рбето ќе биде на македонската држава. Таа централа ќе соединува све во Македонија. Тоа треба да му е јасно на сите до еден. По секоја цена и по секоја жртва. Своје е своје. Благодарам и пријатно. Благодарам и нас и на вас за вашето јавување. Од име со следниот гледач, дали го имаме на линија? Добар ден, Афродис. Повелете. Ве поздравувам. Благодарам. Видите вака, да ја објаснам на гледачи ви. Нит сме биле држава, нит ќе бидеме држава. Второ, тука се делат доста добри тендери предизборни. Не е јасна политиката. Ние се 1.300.000 со се кучиња и мачки. Мала земја што не може да се снајде. Дно на дно. Сите сделиме демагоги, се правиме паметни, директов ми рече. Све стручнаци, никој нема скршен денар во него, а што нема, нема, плаќа данок и порез на кадијата што велат старите. Под озгора се прави паметен. Значи, многу се занесуваме у кривина. Од тоа нема ништо, треба да ви е јасно. Од тоа нема ништо што го говорат на еден начин и што си го оптеретуваат мозокот. Ништо нема од тоа да има. Ни од страната на Грција, ни од страната на Македонија. Само ќе се подели тендер, ќе се соберат пари и ариведерчи. Значи, треба да ви е јасно дека вака никаде не одиме. Ние немаме консултанти, како прво, како што треба. Имаме 50 советници, ни еден асален советник. Сите лапаат пари у влада, било од ВМРО, било од СДСМ, сите се исти, дувло, само гледа да се докрепа до еден стол кожен да си седни и да шири демагогии. А овој народ, пошто го рачунат за прост, и така ќе си тера цел живот, и нема Македонија да иде напред. Замислите, ние сме 1.300.000, е, ало, ние сме толку мала земја што треба да биде најпрекрасна за едно мало земјиче. Ние сме катастрофа.
Па како се другите земји, толку илјади милиони што живеат, 80 милиона жители, како се оправаат? Ние не може да се оправиме од таков народ, многу паметен во оваа држава. Благодарам за вашето јавување. Сам дека од интерес на сите граѓани е да има поголема транспарентност во овој процес на изградба на овие проекти. Па министерот Бектеши вети дека јавни повици за стратешки партнери нема да има пред нема да бидат објавени пред да има јавна расправа. Значи дека во таа јавна расправа биле консултирани експертите во државата од секторот енергетика, па се надеваме дека и ние некако ќе можеме да учествуваме во тоа каде оди тој процес, бидејќи еве видовме резултатот кога јавноста е вклучена, кога експертите го презентираат своето мислење пред народот, како што беше и со случајот Чебрен и со сите критики или еве не само критики, но и се создаде еве мислење кај народот, некои се поделија, нели дали беше тоа правилно или не, но сепак имаше поголема вклученост на општеството во процесот, а секако тоа би ни било и текако потребно во овие проекти. Добар ден за наредниот гледач. Афродита, ќе те замолам мала реплика, ќе може по што те споменат? Повелете ако сте биле споменати. Да, значи, прво, Чебрен ќе задоволеше само 3% од потребите на Македонија. Тоа е играчка. Друга ќе беше улогата на Чебрен во нашиот систем, а како некој извор јак, никому ништо, 3% само. И никој нема против овој проект да се реализира. Значи, нема да мешате партии, опозиции, зборуваме од стручен аспект. Не е никој против. Проблемот е како ги реализираат проектите. Многу вај прашања поставивме. Кој ќе ги гради? Кој ќе биде собственик? Значи, ако е странец од собственик, ич не ми требаат. Ако 60 години е странец собственик, па мене ми е исто дали ќе купувам струја на слободен пазар или ќе купувам од нашите централи, ако треба да ја купувам пак. Значи, за да не ја купуваме, треба сами да изградиме. Колку е тоа просто едноставно? Ама не да ја градиме по дупло, по високи цени, за некој да тај пари во джепот тендерите. Што има тука партиско, не ми е јасно. Ако сакаме да заштитиме државата, па и тоа јавно-приватно партнерство, исто да уклучат дел од нивните фирми да учествуваат во проектот, да ги исперат парите што ги украдуваат. Го зема бизнисот со фотоволтаици, сега и тука да се уклучат. Толку е просто едноставно. Дај нека не кажуваат сега партиски било, вака било. И да е партиски, ако е во интерес на државата, треба да го поддржите луѓето. Како не е јасно, вие плаќате, не плаќа некој од надвор. Ние со даноци, со пензии, со плати, ние плаќаме секој проект. А не некој да лупа пари во джеп да се богати и да ни продава приказни тука дека ќе имаме некогаш ефтина струја. Благодарам и поздрав. Благодарам и на вас за јавувањето. Благодарам што споделивте дополнително вашиот став и мислење околу темата, па дури тоа да беше реплика. Продолжуваме еве со прашањето што е тоа јавно-приватно партнерство, како ќе биде тоа во пракса. Еве многу од гледачите спомина дека тоа се всушност народни пари, државни пари, но сепак некои потоа ни ги зема резултатите од тие инвестиции. Што значи моделот на ова партнерство кога државата се уште не се изјаснила колку точно би чинел овој проект. Тоа е навистина интересно што веќе се зборува за потенцијални партнери, како што е General Electric, но не ја знаеме точната сума и дали ние можеме да заклучиме дека ги имаме капацитетите да ги градиме сами без стратешки партнери. Но сепак, како што се вели за некои проекти, ќе мора да се вклучат и партнери од странство. Па еве, ланцирам повторно дека премиерот веќе изјави дека би сакал стратешки партнер да биде General Electric.
повторно го прашувам, го отвараме прашањето, што значи овој модел во пракса, бидејќи, како што веќе гледачите кажа, на хартија е едно, пракса е друго. Добар ден или добро вечер за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Ало? Да, добар ден. Слушам. Вака, да не ги мешаме стручнаците со партиите. Нема да ги мешаме ако стручнаците не се партиски потрчковци со исклучок и чест на поединци. Што значи не се сите исти стручнаци. Не се сите партиски потрчковци. Инаку, не може да ставиме ние ветерници ниту на врбите, ниту на палмите во Скопје, затоа што веќе ги нема. А знаеме кој ги купи и колку пари потроше за тоа. Е сега, изградба на гасовод од Грција, врска, интерконектор, значи. Па тоа е предвидено уште кога ние учествуваме во изградбата на Александар Дрополус. Зошто викаат джабе фрлени пари? Па тоа е почнат процес и мора ние да направиме гасовод. Исто како што правиме на вонда, што спомна господинот пред тоа, кога луѓето се бунеат, скакулците ќе умреле. Па скакулците научени се да живеат со луѓето. Не бегаат ни од машините, ни од луѓето. Ама ние мора да сме контра во нешто. Мора да ставаме сопки. Е сега во ред, и тоа ќе го пройдеме, изградба на две гасно водородни. Треба да им објасниме на луѓето. И за тоа нас не треба приватно партнерство. Ние не знаеме да направиме водородна централа. Ниту знаеме да одржаваме. И треба да кажеме дека е тој реактор водороден еден вид нуклеарна бомба. Треба да објасниме, не да си играме играчки, па утре да ни се деси хаварија, па цела Македонија да ја снема. Тоа не е едноставна работа. Како што ние на се ставаме сопки и за се правиме саботажа, ова е многу сериозна работа и сами не може да ја направиме, ниту може да одржаваме. А дали ќе се повтори тоа со Чебрен, не може да знаеме унапред, како што рековте, треба да ги видиме бројките. И треба да видиме кој ќе добие тендерот, какви услови ќе има, па после да коментираме. Сега ние сме лаици, меѓутоа стручната фела, веројатно ќе има коментар, кога ќе има по-точни. Благодарам за вашето јавување. Така, ние само ја почнуваме оваа тема. Понатаму, секако, ќе имаме и повеќе информации, ќе ги забележиме и тенденциите, дали е сепак се ова само предизборно ветување или пак има некои резултати. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Па, убаво си рекоте и самите. Предизборна реклама. Ние ова 30 години, ние ова до сега го гледаме. Сега пред малко и гледачката спомна, ние не сме можели ова да го направиме. Ја знам дека во социализмот имавме наука. Но таа наука застана со социализмот. Овие 30 години, наместо да одиме напред на секое поле, ние стагнираме. Зашто му оставивме, отворивме широко поле на криминалот. И наместо медиумите, што се многу значени за ден напредок во животот, да се големи критичари на криминалот, тие како да стана, ја такво мисли имам за сите наши медиуми во Македонија, како да стана под пароли на власт. А овие 30 години ние во Македонија власт немавме. Се сложувам со човекот што рече дека сме во катастрофа. Тендерите само до личните интереси. А за нас, за сите нас тука, ништо неаме. Така ти е тоа, кога појкето од нас во ова Македонија се со кусок поглед само до личниот интерес, а за обществен интерес поима немаме. Благодарам. Благодарам за вашето јавување, затоа сметам дека е важно да имаме вакви јавни дискусии со цел да не се дозволи ставање во сенка или подметување по тепих, што би се рекло, на вакви важни процеси, да не дозволиме дури ако има некоја тенденција се ова да биде направено заради нечив личен интерес, сепак кога ние сме повеќе ангажирани во јавна дискусија за вакво нешто, препоставувам дека и тие што би действувале од личен интерес,
би се размислиле два пати дали тоа така лесно ќе пройде кај народот, а доколку народот или граѓаните не се заинтересирани и не учествуваат во јавни дискусии, тоа би било полесно така да се направи. Добар ден за наредниот гледач. Ало, дали сум во програма? Вие сте во програма, повелете. Да, благодарам. Овака се, овие мислења ќе ги слушам. Повеќето не се ни мислења, него што знам, од малиот мозок. Значи, па немојте така, сепак на... тоа се ставови и мислење на нашите сограјени. Добро, така, сега ќе ви кажам зашо јас имам мислење од малиот мозок. Значи, кога добро, беше... интересно вака што кажавте лично за себе. Да, кога беше кризата со струја, сите вика струја немаме, ова фали, она фали. Сега кога треба се гради еден објект кој треба да донесе струја во државата, е, тоа ќе било некој интерес приватен, па грците ќе сме ги богателе, па ќе ни ја взимале водата. Не знам колка и кофи имат грците да ни ја взимат водата од Црна река директно таму. Значи, изградбата на централата, на било која централа е стратегија. Значи, не е тоа само ај струја, че имаме, кој ще рече, еден 3%. Па 10 централи по 3% се 30%. Ние, значи, имаме сонце, треба да градиме што повише фотоволтаици, а ваквите централи треба да се она стратегиска, да се надополнува струјата, да се пеглаат цените. Значи, ние да ги изградиме овие гасоводи што ги имате на телопот, значи, еден ден ќе им текне од таму, ќе дојде некој на власт што не симпатизира, и ги затвори славините и ќе не ценува. Значи, ние треба да имаме наша струја, наша централа во Македонија направена. Значи, не можеме да се подпираме дали са некој ќе му текнало, дали бугарите ќе би изгледале Белене, а не Козлодуј, што спомна еден пријател. Значи, треба да се изградат што повише домашни ресурси и дома да ја средиме работата, а можеме само да изградиме, ама да направиме конзорциум од сите градежни фирми, кои порано пола светко градеа, а сега не можете на централа сами да направите. Значи, това пустој дел е еколошки запуштен, самата централа ќе овозможи. Благодарам за вашиот личен автентичен став. Како што веќе кажавме, и ви гледачот напомена, сонце, ветер, овие централи, сето тоа е дел од поголемиот план на Европската Унија за праведна енергетска транзиција. Тоа е нешто што ние мораме да го направиме како дел од тој европски план. Па, еве, како што напоменавме, до 2030-та имаме временска рамка да го направиме. Дали е тоа возможно или не, ќе го наблюдуваме развитокот на настаните за овие теми. А еве би сакал да споделам една интересна изјава од министерот за економија. Тој вели дека ние како Министерство за економија веќе донесовме одлука да доставиме писмо за интерес на нашите соседни држави, бидејќи предвидуваме да имаме голем капацитет од над 600 мегавати часови, каде би се вклучиле нашите соседи, особено од Западен Балкан. Имавме предвид дека на тој начин нашиот енергетски систем би го направиле регионален, и би се споиле и пазарите за да имаме пофункционална берза и да имаме сигурност во делот на снабдувањето со струја. Ова е навистина интересна изјава, бидејќи тука се зборува за нешто многу поголемо од енергетска безбедност на Македонија. Тука се зборува веќе како Македонија е играч кој би можел да придонесе за балканската енергетска безбедност. Како оценувате оваа изјава? Сметате ли дека е премногу амбициозна или пак сепак е нешто кон што треба да се стремиме? Добро вечер. Добро вечер. Поведете. Па пред све треба во Македонија и инфраструктура и централи аутопати што се градат, меѓутоа до сегашните искуства нашите во пракса, што е видно за цела светска јавност. Во Македонија немаме власт која треба тоа да спроведе. Немаме власт која ќе биде таква дисциплинирана, таква коректна, прецизна, некорумпирана, не злоупотребу, не, која нема да злоупотребува народните средства. Тоа нас ни фали. Нас ни фали само да од политичката сцена да се изгупа ДПМН дури и СДСМ. Од тие злосторнички партии кај на себе и грците се откажа да
да финансира. Оти ќе влезат во криминал, утре и ним треба да им се судите. Ние сте зрели за стечај, стечај на управо странска држава и си овие криминалци до сега што биле од ДПМН, сега само туристите од јуче када бија притворени и затворени, да се дојд нова власт, имам инженери, техничари и све, тие што беа против за Грција да се дава да се изгради, да ги поддржувам и зако ние имаме симичанци кои ќе изградат Македонија, меѓутоа, кога ќе се расчита со овие три банди? ДПМН, сега само и дуи. Освен тие криминалци, никој нема повеќе повирење и да се работува со странските инвеститори, како што Грците и така, како што рекол, оние Грците откажаа со тратата што треше да изград. Еве, тоа се очигледно, по пато Киче, Охрид, ќе се направи веќе 20 години, тоа се кради, се руши, се кради, криминали, не само тоа. И други работи со инфраструктури, патеши и така натака. Се е зборно што се направило во СПР тоа, станато што тоа не укрепоти и дури и тие магистрални или локални патеши ги снима више. Нема кој да се гриви. Само се ги нисото на криминал, во собствено корупција и така натака. Значи тоа е возошеријето. Пас од овие три партии да исчезнат, да си добие своите места, ти што и предостолиците, криминалците, и нова власт, нове македонски стили. Благодарам што се вклучевте во емисијата. Друг интересен аспект кој што укажува на тоа дека ова може би се сепак грандиозни планови кои што некако треба да се да се презентираат или да се рекламираат пред јавноста, бидејќи наскоро имаме избори, е и фактот дека за тоа каков ќе биде огласот, се уште нема дефинирано критериуми и спецификации, но вела дека едно е сигурно, а тоа дека ЕСМ би било вклучено. Но сепак, кој е тој сооднос помеѓу ЕСМ и странски инвеститор, како, преку кои критериуми би привлекувале еве странски стратешки инвеститори, сепак тоа се уште чекаме да се направат студии и анализи. Па, мислам дека време е да поразговараме и за уште еден интересен аспект, а тоа е, накратко го споменав, а тоа е зошто веќе имаме преферентни или или партнери кои што уште на недонесен оглас, уште без критериуми и спецификации, веќе имаме и име на тој стратешки партнер, бидејќи ЕСМ, владата го задолжила ЕСМ да почне преговори за ваков тип на инвеститори, како што напоменав, General Electric веќе беше споменато, но сепак еве се враќаме на истото. Како државата ќе биде вклучена во изградбата на овие проекти? Кој е вашето мислење, каков ќе биде тој сооднос? Што ќе покажат овие студии и експертски анализи? Што би можеле да очекуваме од тие анализи кои всушност се основата за понатаму било какви повици и да правиме? Добар ден за наредниот гледач. Добро вечер. Добро вечер, да. Да ви кажам, ја ова се гледа дека е работава на месте на буквално. Како рече премиерот, ја сакам генерал таа и таа компанија да го гради ова газна ова интерконекторот. Како може он така, ја сакам и ја сакам нешто, па еве не може. Значи, прво е тоа, прво неговото такво изјавување е катастрофа. Значи, треба тука да се види што, како и кога. Друго, ние имаме реномирани инженери, стручњаци со по 40 години работен стаж. Не може никој да ми каже мене дека грците, американците и германците сите се подобри тука од нас. Значи, кај нас може све да се направи, меѓутоа да не се иде на профитирање, да се работи чесно и така. Како можеме порано чебре, овај, кажи го, Глобочица и Шпиле и Маврово да се направат, како можеме тие хидроцентрали, ги правеле наши инженери. Не се тие со купени дипломи. Тие се реномирани инженери. И не може никој да ме убеди. И дека ние не можеме да правиме, да го одвоиме ова газот, водородот од газот. Немаме ние, имаме све ние. Имаме прекрасни
овај инженери реномирани и никој не може да ме убеди за тоа. Меѓутоа, овде се гледа кај нас само на профит, да се протури и сега ќе дојде дженерал таму која ќе ја гради и се знае колку посто провизија ќе иде за кого, колку ќе земат они и колку ќе кошта. Па грците прво не им дадува пари, ако им дадеа пари милиарда што им треба, што они ќе почнеа чебрен. Меѓутоа се најдува и они утесно. Така да ние можеме све да направиме, ако треба, ќе направиме само придонес, како порано ќе се даде и ќе имаме свое. Нас ни го перева мозокот, ќе имаме фотоволтаици, повеќе повеќе струја. Каде се тие фотоволтаици? Во џебовите на сопругите и што ти ја знам на другите? Еве каде се, ајде направиме еден куп фотоволтаици, пак нема струја. Ќе се гради централата Грцко, ќе ја гради колку години, до тогаш ќе се купува пак струја на берза. И што сме направиле? Ништо. Додека сами не си направиме и не бидеме. Благодарам за вашето јавување и благодарам на сите што не следеа и што се вклучија во емисијата Очи во очи. Се надам дека ќе останете со програмата на телевизија 24. Ние се гледаме повторно утре. Пријатна вечер.